Благодарам, заменик претседателка на комисија, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност, особено македонската спортска јавност, луѓето кои што се занимаваат со спорт, луѓето кои што сакаат спорт, кои што рекреативно се занимаваат со спорт и сите љубители на спортот. Сакам да информирам дека пратеничката група на СДСМ поднесе амандман со кој што бара да се скратат парите кои што одат како субвенции во областа на спортот, и тоа за 300 милиони денари. И во самата формулација, мора да истакнам, на образложението на овој амандман пишува дека овие пари биле расфрлани и нискомерливи трансфери во спортскиот сектор. Најверојатно забораваа дека кога тие беа на власт и кога постоеше една агенција за млади и спорт, се правеа вакви расфрлања и нискомерливи трансфери, за што денеска се водат судски процеси против поранешни директори на таа агенција, а впрочем дел од нив и поранешни пратеници на Социјалдемократскиот сојуз. За волја на вистината мора да истакнам пред се за пратениците од СДСМ, меѓутоа и за пошироката македонска јавност и спортска јавност, дека овој амандман го сметаме за спротивен на јавниот интерес и волјата на народот, затоа што во најголема мера овие пари како субвенции одат кон мали и локални клубови и младински школи, со што, доколку би се прифатил хипотетички еден ваков амандман, се намалува достапноста на младите до спортски активности. Сите знаете дека спортот гради здрава младина и дека помага во целокупното психофизичко здравје на нашата млада популација. Во време кога во цела Европа се зголемуваат инвестициите во спортските активности, ние имаме опозиција која што бара кратење на овие средства. Дополнително мора да истакнам дека спортските успеси носат и меѓународен и углед на државата, меѓутоа и економски бенефит преку организација на разни турнири, развивање на туризмот и така натаму. Дополнително на сето ова е и она кое што веќе го кажа заменик министерот, а тоа е дека во оваа ставка во која што бараат да одат овие 300 милиони денари од спортот кон привлекување на странски инвестиции, согласно овој буџет, парите веќе се зголемени за 1 милијарда во однос на претходната година. Она кое што јас можам да го заклучам од еден ваков амандман е единствено тоа дека Социјалдемократскиот сојуз, пратениците на Социјалдемократскиот сојуз ги мразат спортистите и спортот во Македонија и затоа бараат укинување на овие средства. Затоа ќе ги замолам да го повлечат овој амандман и барем во последен момент да покажат доблест кон спортистите, кон спортските работници и воопшто кон спортот во Република Македонија. Ви благодарам.